Малешевските планини, во близина на селото Негрево, локалитетот Јудови ливади, Еленско блато, во изворишниот дел на Пехчевска, Љутачка и Рамна река, идентификувани се ретки растителни заедници како што се мочуришта во шума, брдски пасишта со доминантни едногодишни растенија и стари букови шуми. Директивата за живеалишта на Европската Унија ги означува овие живеалишта како приоритетни за заштита во еколошката мрежа на заштитени подрачја Натура 2000. Според Директивата за живеалишта и Директивата за птици, овие растителни заедници се дом на приоритетните видови за заштита, поточниот рак и мечката, како и други диви видови кои се од европско значење, како на пример ливадската плава пеперутка, македонската пастрмка, македонскиот мрморец, ритската желка, сивиот сокол, волкот, долгоушестиот лилјак и многу други. Натура 2000, за природата, за луѓето.